Од каде све го наоѓате ова старо железо? Од Струга, од Струга, од селото. А сите села. А луѓето си зема ѓубрината. Чекај, чекај, уште еднашка, убаво. Ајде, размисли малце, што да кажеш и ќе кажеш. Кажеме од Струга и од селата и со тоа го чистиме ѓубрето. Супер. Што е мене, бе? Не знам, не знам. Си знае, тој как не си знае. Знае, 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 знае. Ќе кажеш. Тој знае и бо знае тој кај ги зема. Ма не бери, тој затоа. Ако да не бери, шаварска имаше. Ако бе не бери? Како не берам јас, маре? Нас работен човек. Од каде све го собирате ова старо железо? По Струга, по село, по сите градови, пријатели. Сите села. О, луѓето од ѓубрина си земе, ѓубрината. Тоа. Дали е исплатлива ова работа? Платено е. Колку до сега има собрано старо железо? Малку повеќе, железо. Колку тоа повеќе? 10 тона. Дали луѓето ви прават проблеми при собирањето на железото или се задоволни што им го чистите ѓубрето? А ѓубрето си зиме, те дават самите. Дали им наплаќате или па? Не. Ево се, ти. Ајде, ти. Што се смееш?